СДСМ денес го прашуваат министерот за внатрешни работи Панче Тошковски дали мирно спие за случајот со убиството на Росица од Велес и кога да се очекува негова оставка. ВМРО-ДПМНЕ се осврнаа на Али Ахмети, порачувајќи му дека вниманието се заслужува, не се бара. Спие ли мирно Панче Тошковски? Трагедијата со убиството на младата Росица во Велес ја потресе целата јавност. Не може вината да се сведува само на 11 полицајци. Бараме одговорност, не само од полицајците, туку и од нивните началници и командири, од целото раководство на СВР Велес, а особено од министерот за внатрешни работи. Панче Тошковски мора да поднесе оставка од морални причини. Дојдеа избори и на Ахмети постојано му текнува на крв и квази-патриотизам, онаков од најдолен милошевички вид. Како Павлов рефлекс, пред секои избори Ахмети си бара актуелност и ги потценува Албанците, кои заради тајкуните и шииците кои Ахмети ги создаде на грбот на чесните Албанци, се живее тешко и се повеќе Албанци се иселуваат од земјава. Ахмети е, што би рекле Србите кои му се идоли, една немирна закачица и мора да свати дека внимание не се бара, туку се заслужува. Стои во соопштението на ВМРО-ДПМНЕ.